Ние, Црвена младина, движење на млади луѓе со левичарски идеали, ги повикуваме сите млади да ни се приклучат во борбата за подобра иднина. Немаме трпение, ниту време. Дур чекаме и гледаме како ни поминува животот низ очи, да бредеат желбите и соништата на нашата генерација. Школството, вработувањето, стамбеното прашање, културата, спортот и забавата, се се чини како да ни е вон допир и секогаш мораме да жртвуваме, исто како што жртвували и нашите родители и тие пред нив. Но во ова време не има нас. И нам ни треба вистинската шанса за живот, која и сами ќе избориме, за држава во наша корист и општество на здрави можности. Време е за бунт на младите против предаторскиот профит, за здрава средина и политичка култура. Нас патот ни е мачен и долг. Ние сме воделка кон подобар свет, како никогаш предходно нашите генерации се спремни за борба. Иднината е во наши раце, бидејќи силата на младиот човек е неизменлива. А неговата желба и потенцијал за револуција непроцената. Придружи се и ти, биди дел од отпорот на Црвена младина.